Скопје доби уште една градска џунгла. Градски парк веројатно е во надпревар со тревникот околу владината зграда. Затоа, кој ќе создаде поголема опасност од влечуги и инсекти? Освен фреквентните локации околу дискотеките, кафулињата и спортските игралишта, каде што ги затекнавме службите на предпријатието за паркови и зеленило, остатокот од паркот како да е оставен на забот на времето. Посетителите кои ги затекнавме велат дека се разочарани од градските власти, не само поради неискосените тревници, туку и поради тоа што мораат тие самите да го собираат ѓубрето низ паркот. Животните што беа во водата, Господ знае што им се случи, така да некои работи треба да се коригираат. Да, дефинитивно тревата не е скосена, многу работи други не се исто така средени, дополнителни содржини за децата може да се дорадат и така натаму. Барем 2 пати месечно би требало да се коси тревата, да. Да се обрне внимание и на тревата и на чистотата, на хигиената во паркот, да не се фрлаат отпадоци. Катастрофа, што задоволни, ништо нема. Алфа ТВ праша колку често се коси во градски парк, но ниту од градското предпријатие за паркови и зеленило, ниту од градот Скопје не добивме одговор. Доколку Скопјани реша да одморат во некој од тревниците во градскиот парк, постои зголемен ризик од крлежи и други инсекти поради неискосената трева. Додека пак во предизборието Данила Арсовска ветуваше неколку нови вакви мега паркови. Грижата за тревниците беше и причина за политички конфликт меѓу техничкиот премиер Талат Џафери и градоначалничката Арсовска. Затоа во чија надлежност е косењето на тревата. Во меѓувреме, во јавноста одекнуваат повиците за оставка на градоначалничката Арсовска, откако на парламентарните избори во првата изборна единица, каде ја управува локалната самоуправа, имаше поразителни резултати. Нејзината партија Нова алтернатива доби едва 1600 гласови. Овие бројки веројатно се отрезнувачка реалност за Арсовска, но и неверојатен удар за незиниот статус како политичар и градоначалник, чиј мандат е одбележан со раздори, конфликти и незадоволство.